30-годишната Михаела Ангелова, доктор на науки по биоинформатика, го доби признанието најдобар млад научник за 2015 година, кое шеста година го доделува претседателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов. Таа е избрана на отворениот јавен повик, на кое за ова признание се пријавиле 10 млади научници од цела Македонија. Убеден сум дека со изборот на најдобар млад научник придонесуваме кон поттикнувањето на интересот за младата македонска научна мисла. Креативноста и постигнувањата на нашите млади научници се доказ дека имаме голем потенцијал во сите научни области. Оттука треба да направиме сѐ младите научници да ги заземаат своите места во образованието, во институциите, компаниите во кои ќе можат најмногу да придонесат со својата научна работа. Ангелова минатата година докторирала на Медицинскиот факултет во Инсбрук, Австрија, стекнувајќи го звањето доктор на науки по биоинформатика на тема имуногеност на рак на дебелото црево. Додипломските и постдипломските студии ги завршила на Факултетот за електротехника и информациски технологии на УКИМ во Скопје, со просечен успех 9,95 и 9,88. Ангелова е коавтор на седум научни трудови, објавени во списанија со импакт фактор, учесничка на меѓународни конференции и добитник на голем број домашни и меѓународни награди. Лично сметам дека иднината на науката е во мултидисциплинарноста и дисеминацијата на податоци, со што станува сѐ подостапна за љубопитниот ум. Науката ги задоволува љубопитноста, креативноста и иновативноста, а воедно дава можност и за допринос во општеството преку соочување со предизвиците за решавање актуелни проблеми. Целта на наградата најдобар млад научник, што ја доделува претседателот на Република Македонија, е вреднување на дострелите на младите македонски научници. Ангелова е шеста добитничка на ова високо признание, кое од 2010 година го добија и младите научници Никола Златанов, Тривче Сандев, Катерина Бачева, Петар Стојанов и Даниел Денковски.